Почитувани претставници на медиумите, на вчерашната седница на Владата на Република Македонија се усвои информацијата за склучување на спогодба за утврдување на најниската плата за најнизок степен на сложеност и за начин на пресметување и исплата на платите во здравствената дејност. Сакам да информирам дека со оваа одлука платите на здравствените работници ќе бидат зголемени за 5%. Зголемувањето ќе започне да се применува со исплатата на септемвриската плата и тоа значи реализација на уште една точка од програмата за работа на оваа влада на Република Македонија. Со потпишувањето на оваа спогодба од страна на Министерството за здравство и Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита на Република Македонија, ќе се зголеми основицата за пресметување на плата за вработените во ЈЗУ-та од 12.654 на 13.286 денари, што е зголемување од 5%. Потребните средства за зголемување на изнесот на најниската плата изнесуваат 469 милиони 935 илјади 384 денари на годишно ниво, а на месечно 39 милиони 161 илјада 282 денари за 19.123 здравствени работници во јавните установи. Пресметките се направени врз основа на податоци од исплатена бруто плата за месец мај во 2018 година. Со оваа мерка, владата уште еднаш покажува иницијатива и заложби за задржување на здравствените работници во јавното здравство и во нашата земја. Сметаме дека со зголемување на надоместокот за прековремена работа, дежурство и ноќен труд, како и зголемување на платите од септември, значително ќе ја подобри положбата на сите работници во здравствениот систем. Дополнително, во таа смисла би сакала да потенцирам дека работиме и вложуваме напори во подобрување на инфраструктурата на објектите во јавните здравствени установи, посебно доменот на нивно осовременување со квалитетна медицинска опрема. Сметаме дека сето ова ќе претставува дополнителен мотив за колегите здравствени работници во давањето квалитетни здравствени услуги и секако нивна лична одлука за продолжување на професионалниот ангажман во нашата земја. Како надлежно Министерство за здравство, заедно со Владата на Република Македонија, работиме на реализација на зацртаните програми во, според мене, најкомплексниот сегмент на нашето општество. Ви благодарам.